Почитувани представници на медиумите, добар ден и ви благодариме за интересот за првата пресконференција на Државната изборна комисија за денеска. Со право на глас на овој референдум на државно ниво, во избирачкиот список се запишани вкупно 1.806.336 гласачи. Веќе се отворени гласачките места во нашите дипломатско-конзуларни представништва во странство, каде што 2694 гласачи кои се пријавиле и чии пријави се прифатени од Државната изборна комисија, имаат можност да го остварат своето гласачко право. На гласачките места во 13 казнено-поправни установи своето гласачко право денеска ќе може да го остварат 1558 гласачи. Сите гласачки места во казнено-поправните установи се отворени утрово во 7 часот и гласањето таму ќе трае до 19 часот. До овој момент гласањето тече без проблеми. Во текот на денешниот ден, своето гласачко право во единствениот центар за внатрешно раселени лица ќе може да го остварат и 7 гласачи кои се водат како внатрешно раселени. Во текот на денешниот ден, избирачките одбори во Република Македонија ќе го спроведат и гласањето на лица кои се болни или немокни или се во куќен притвор, а до општинските изборни комисии доставиле известувања со соодветна документација. Во своите домови гласачкото право ќе го остварат 1859 гласачи. До Државната изборна комисија беа доставени 10 приговори од гласачи кои се пријавиле како болни или немокни до општинските изборни комисии, но нивните пријави не биле прифатени. Од нив Државната изборна комисија прифати 8, а одби 2 приговора. Постои изразен интерес и за наблюдување на овие избори од страна на домашни и странски наблюдувачи. Државната изборна комисија издаде акредитации за наблюдување на 11.907 домашни, 493 странски наблюдувачи, 194 преведувачи и 83 странски новинари. Во овој процес гласачите имаат право на 2 вида приговори. Приговори за заштита на личното избирачко право и приговори за постапката за гласање и сумирање и утврдување на резултатите. Овие приговори гласачите може да ги поднесуваат на образец, кој може да го добијат на секое гласачко место или електронски на веб апликацијата на Државната изборна комисија приговори.sec.mk. До овој момент до Државната изборна комисија се доставени 2 приговори за заштита на личното избирачко право, кои се одбиени. Во функција и бесплатната телефонска линија 0800-555-44, преку која граѓаните можат да пријавуваат неправилности или да поставуваат прашања до Државната изборна комисија. Прашањата и одговорите ќе бидат објавувани на веб страницата на ДИК. Во оваа прилика сакаме да ги потсетиме гласачите дека согласно изборниот законник и упатството донесено од Државната изборна комисија, своите гласачки ливчиња треба да ги обележуваат со заокружување на само еден од понудените 2 одговори на референдумското прашање и тоа со хемиско пенкало во сина боја. Во однос на спроведувањето на гласањето во странство, секако во постојана комуникација сме со избирачките одбори кои што го спроведуваат гласањето во дипломатско-конзуларните представништва. Овде морам да нагласам дека избирачките одбори, со тоа и лицата кои што се испратени од Република Македонија да го спроведат гласањето во странство, како и оние вработени во Министерството за надворешни работи кои веќе се таму на лице место, имаат надлежност како избирачки одбори само внатре во гласачкото место. Она што се случува надвор од гласачкото место, ниту Државната изборна комисија, ниту пак избирачкиот одбор има надлежност да го адресира како предизвик, проблем и така натаму. По принципот на екстериторијалност, надлежностите се внатре во гласачкото место, ние можеме официјално да зборуваме за тие податоци.